Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3, емитуваме вести. Државната изборна комисија на седница едногласно ги потврди кандидатурите за председател на Република Северна Македонија 2024 година, поднесени од Стево Пендаровски, поддржан од СДСМ, Стефче Јакимовски, поддржан од ГРОМ, Максим Димитриевски од партијата ЗНАМ, Арбен Таравари од албанската опозиција, коалицијата Вреди, Билјана Ванковска Цветковска од Левица, Бујар Османи од ДУИ и Гордана Силјановска Давкова од ВМРО-ДПМН. Председателот на Државната изборна комисија Александар Даштевски информира дека кандидатите Јакимовски и Таравари во рок од 48 часа треба да достават единствен даночен број и транзакцијска сметка. Даштевски соопшти дека сите кандидатски листи за председател на државата се доставени навремено. Членот на Државната изборна комисија Бобан Стојановски истакна дека согласно член 160 од изборниот законник до Државната изборна комисија било доставено барање за акредитирање на наблюдувачи од ОПСЕ ОДИХР, Канцеларија за демократски институции и човекови права за 34 акредитации со список на наблюдувачи кои уредно се доставени до Државната изборна комисија за наблюдување на изборите за председател и изборите за пратеници. Членовите на Државната изборна комисија едногласно го усвоија ова барање. Изборната кампања за председателските избори закажени за 24 април годинава започнува на 4 април од 00 часот и ќе трае до 24 часот на 22 април. Течат и роковите за подготвување на листите за пратеници. Листите на кандидати за пратеници во собранието овластените представници на предлагачите ги доставуваат до Државната изборна комисија најдосна до полноќ на 2 април. Канцеларијата на ОПСЕ за демократски институции и човекови права вчера ја отвори наблюдувачката мисија во Северна Македонија за председателските избори што се ќе се одржат на 24 април и парламентарните избори закажани за 8 мај. Првпат ОПСЕ ОДИХР во земјава ќе наблюдуваат два вида избори што ќе се случуваат во исто време, председателски и парламентарни избори. За двата изборни циклози ќе бидат ангажирани 320 наблюдувачи, од кои 20 долгорочни и 300 краткорочни. Покрај главниот тим, ОПСЕ ОДИХР ќе има група од 20 долгорочни наблюдувачи кои ќе бидат распоредени низ земјата во тимови од по 20 и тоа во Тетово, Охрид, Битола, Прилеп, Струмица, Кочани, Куманово и Штип, а два тима ќе има во Скопје. Во наблюдувачката мисија ќе бидат ангажирани и 300 краткорочни наблюдувачи кои треба да пристигнат непосредно пред изборите и ќе бидат распоредени низ земјата. Тие неколку дена пред изборите ќе одат на избирачките места, ќе ги наблюдуваат избирачите и процесот на пребројување на гласовите и сумирањето на резултатите. Председателот на владата Талат Џафери по повод светиот месец Рамазан приреди ифтарска вечера на која беа поканети и присуствуваа председателот на собранието Јован Митрески, председателката на Уставниот суд Добрила Кацарска, поранешниот председател на владата Димитар Ковачевски, актуелните членови на владата, представниците од верските заедници во земјава, представници од судството, академската јавност и други гости. Во своето поздравно обраќање пред присутните гости, премиерот Џафери посочи дека ифтарска вечера како традиција за време на светиот месец Рамазан е начин за собирање на блиското и далечното семејство, непријателите и соработниците. Рамазан, иако е месец во кој што верниците од исламска вероисповед постат, во исто време ги хранат душата и мислите со позитивни мисли, во взаемна почит и разбирање, со чувство на солидарност и со чувство за секое човечко битие. При тоа ефтарските вечери се можности и за подсетување на основните вредности на взаемна почит, упатување на желби за добро здравје, благосостојба и успех. Просечната месечна исплатена нето плата повработен за јануари 2024 година изнесува 39.542 денари, а просечната бруто плата за истиот месец е 59.392 денари, објави Државниот завод за статистика. Според податоците на Државниот завод за статистика, индексот на просечната месечна исплатена нето плата повработен во јануари 2024 година во однос на јануари 2023 година изнесува 116. Ваковото зголемување се должи пред се на зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата повработен во секторите јавна управа и одбрана, задолжително социјално осигурување 27,8%, снабдување со вода, отстранување отпадни води, управување со отпад и дејности за санација на околината 19,2% и земјоделство, шумарство и рибарство 19,1%.
Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со информациите од нашиот регион. Во Девари регионот во кој се општините Центар, Жупа и Маврово и Ростоше вчера по повод 21 март, првиот ден на пролетта, се реализирани еколошки акции од страна на училиштата. Како што информираа нашите дописници од Центар, Жупа и Маврово и Ростоше, во Центар, Жупа учениците од деветолетката Мустафа Кемал Ататурк организираа акција за собирање на смет во кругот на училиштето, но и во центарот на Центар, Жупа. Управата на училиштето информираше дека во акцијата биле вклучени учениците и наставниот кадар. При тоа е апелирано до населението да не создава диви депони на периферијата на селските населби. Акции за собирање на смет се организирани и во деветолетките во општина Маврово и Ростоше. Управите на деветолетките информираа дека активностите се одвивале без проблеми и собрани се поголеми количини на смет. При тоа учениците од страна на наставниот кадар се информирани за големото значење на еколошките акции. Во преглед на председателските и парламентарните избори во нашата држава и во општините Дебар, Центар, Жупа и Маврово и Ростоше, политичките партии се подготвуваат да ги формираат изборните штабови. Според политичките партии кои делуваат во регионот, тие ќе имаат по еден штаб за двата изборни циклуси. Телевизија 3 дознава дека дел на политичките партии веќе има направено избор на председателите на изборните штабови. Денојве раководствата на огранозите на партиите имаат редовни контакти со централните раководства околу работата на изборните штабови и контактите со населението. Денес е светски ден на водите. Еден од главните проблеми со кои се соочуваат во Дебар и по широкиот регион е загадувањето на Дебарското езеро. Поради неуспехот на проектот што започна да го реализира Италија насловен Чиста Радика, Дебарското езеро продолжува да се загадува од сметот кој доаѓа преку реката Радика од регионот на Долна река во општина Маврово и Ростоше. Поради тоа што не се изградија сите пречистителни станици долж реката Радика. При врнежи од дожд и снег, Радика е местото каде што се влеваат дивите депонии од селските населби. Одредени домашни и странски организации и оваа година посочија дека реките Радика и Црн Дрим се меѓународни реки и треба да се одржува таа вода која потоа се влева и во Албанија. Дебарското езеро, за жал, од ден на ден е се позагадено, што секако влијае на флората и фауната. Во согласност со годишната програма за активностите, територијалната противпожарна единица од Дебар, која со своите активности ги покрива и општините Центар, Жупа и Маврово и Ростоше, и оваа година ќе реализира обуки за вработените. Командирот на територијалната противпожарна единица Джетан Мифтаровски информираше дека обуките имаат за цел пожарникарите да се во тек со сите новини кои се присутни во противпожарните единици во земјава и пошироко. Усовршувањето на методите на работа е од големо значење за работата на вработените за интервенциите при гасење на пожари, вели Мифтаровски, и додава дека постојниот кадар е доволен за брзи интервенции. Тој при тоа можне успешно ја оцени работата на територијалната противпожарна единица во 2023 година и објаснува дека според програмата за работа во 2024 година се очекуваат уште подобри резултати. Имајќи ја предвид застарената градска водоводна мрежа, јавното комунално предпријатие Стандард од Дебар речиси секој ден реализира бројни активности за редовно водоснабдување на Дебар. Во таа насока вработените во ова комунално предпријатие и покрај тоа што имаа проблеми со исплатата на предонесите, се редовни во реализирањето на бројните активности. Така и во текот на денешниот ден се реализирани повеќе активности за надминување на дефекти, покривање на тротоари каде што имало интервенции, како и расчистување на проблеми кои се јавуваат во фекалната канализација. За жал, покрај тоа што вработените во Стандард се примерни работници, дел од нашите сограѓани не ги плаќаат сметките, а меѓу оние кои не плаќаат сметки се и одредени институции. Затоа, со право Советот на Општина Дебар повеќе пати апелира за редовна наплата на сметките и воедно бара од управата на Стандард преземање на сите мерки за наплата на сметките. Почитувани, тоа беа вестите на Телевизија 3. Довидување.